Денеска присуствувавме на првиот училишен час во основното училиште Његош во Јурумери, каде што на првичењата им посакавме голем успех во своето надградување. Основното училиште Његош во изминатиот период, во летниот период кога не се работеше, комплетно го опремивме, чисто спремно е за новата учебна година. Комплетно е реновиран покривот, кој што се заменети азбестните табли со нов лим и нова површина. Продолжуваме понатаму и во останатите училишта да ги реновираме и создадеме услови каде што дечињата ќе имаат пријатна и убава атмосфера за учење. Смарт таблите како нова технологија ги воведуваме во сите основни училишта, за да можат како алатка, заедно со наставниците, подобро и да можат да ги следат наставно-научните програми и исто така да ги употребуваат новите технички помагала.